Добриот џентлмен е оној човек на кого патувањето му е пасија. Ниеден цар, крал, султан, владетел, император со себе не однел никакво богатство. Дедо ми Саве ме учеше: „Синко, во животот никогаш да не бидеш сребролюбец.“ Татко ми ми викаше: „Никогаш да не бидеш паролюбец.“ Една банка порано која имаше една многу силна рекламна порака: „Кој штеди има, а кој учи знае.“ Богатството мое, да ти кажам, е во пријателството. Гледајте Џентлмен магазин за и вие да бидете горди претставувачи на нашата земја.